Една година по трагедијата на автобусот на Беса Транс во Бугарија, истрагата не е формално завршена, иако... Експертизата доказа, че шофьорът е шофирал автобуса с превишена и несъобразена скорост. Но адвокатите на семейства на загинатите велат дека не може да се игнорираат недостатоците на патот. И трябва според нас конкретни хора да бъдат обвинени и да влязат в затвора. Шефот на Советот на обвинители по критиките од американската амбасадорка. Колку ние согласувате со мислењето на амбасадорката? Не реков јас, не реков дека не коментирам, немајте различни се. Јас не коментирам, јас велам, не. Малку ова како на квиз, да, не. Документи трет ќе електорој професорој Шачамили ëш лешуар нга зюра за венскриминистри të пар Артан Грубе. Са габиме кеми кто професорејш? 5-6-7 габиме. Во пресрет на денот на албанската азбука, колку институциите водат грижа за јазикот? Интервју со поранешниот председател на Европскиот парламент Мартин Шулц.